Велешката болница доби нова апаратура. 20 операции веќе се направени со помош на новиот анестезиолошки апарат. Според министерот за здравство Никола Тодоров, новата опрема и она што пристигна пред неколку месеци ќе придонесат за подобрување на здравствената услуга за пациентите. Веќе е набавен и да доставен апарат за гастроскопија. Овој апарат ќе биде ставен во функција и во мој термин веднаш по празниците. Со овој апарат ќе може да се прават двојно повеќе интервенции од тоа што се прави до сега. Ако до сега се прави само во текот на една недела, два дена, ваков тип на диагностички процедури се ова, на интервенции, сега ќе може тоа да се прави секој ден. Ќе се подобри квалитетот на здравствените услуги што ги даваме на пациентите што доаѓаат во нашата болница. И се разбира новата апаратура која што сме планирале да ја донесеме до крајот на болницата, кој на пример новиот колоноскоп што планираме да го донесеме, се вкупно ќе значи позадоволи пациенти. Во следните месеци ќе се реконструира фасадата на болницата, а комплетно ќе бидат реновирани неколку одделенија. Договорот со компанијата која ќе ги изведува работите ќе се подпише денеска. За реконструкција на Велешката болница беа предвидени некаде околу 25 милиони денари, а на еа аукција цената е падната на околу 18 милиони денари. Инаку овие средства кои што се обезбедени за Велешката болница се обезбедени како резултат на заштедите што ги направи Министерството за здравство со централните набавки и овозможувањето на конкуренцијата и паралелниот увоз на лекови, со што се заштедија вкупно 250 милиони денари. Во изминатите десетина години во Велешката болница се реализирани околу 80 вработувања на лекари и останат медицински персонал.